А сега да им посакаме веќе добро утро на нашиот гостин и на неговата домаќинка Слободанка. Нашиот гостин е председател на Сдруженијето на унгарците во Македонија. Се надевам дека точно ќе ве изговорам. Јожеф Шутуш. Апсолутно. Добро ви утро. Имате убав повод за разговор. Утре е националниот празник на унгарците. Предпоставам дека ќе зборувате што значи за вас овој ден, што се случувало во минатото. Но ја започнав док сакам да ве прашам на унгарски. Како си го честитате овој ден? Нема посебна некоја честитка, али gratulálunk a nemzeti ünnep alkalmából. Исто и вам ви посакувам, да. Благодарам. Добро утро, Искра. Добро утро за сите наши гледачи. Се разбира, добро утро за Джозеф и добре ни дојдовте во утринската програма. Ајде на вашиот јазик како би звучало добро утро секое утро. Јо регелт, минден регел. И сеп напот минденкинек. А така, не би сакала да повторам. Не би сакала да повторам, но сите оние кои што сега не следат и се со потекло од Унгарија, многу добро ве разбираат. Да. Да, како што кажавме, утре е националниот празник на Унгарија. Јас еве ке искористам моментот да ви го честитам на сите кои што живеете тука во Македонија. И секако се разбира, ке зборуваме токму за унгарците во Македонија. Како вие ке го одбележите вашиот национален празник тука кај нас. Благодарам за поканата и поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Па јас ева, јас подготвив еден инсерт од она што рекол еден од најголемите унгарски поети за овој празник, за овој ден, што за нас унгарците ова отприлика значи. Па би сакал да прочитам три реда, се четири. Се разбира. Нашата револуција во Пешта на 15. март не беше крвопролевање, туку еден убав празник. Празник на слободата. Илјадници и илјадници се здружија во групи под небото на Господ. Илјадници и илјадници ги дигнаа своите раце на кај небото и со едно срце и со една уста ги изговорија стиховите на Шандор Петефи за заклетва за нацијата. Така, многу убаво кажано од ваша страна. Е сега, кога сме веќе кај вашиот национален празник, зошто го одбележуваме и од кога се одбележува? Малку да се запознаеме, се разбира, токму и на и од таа страна. Овој настан се случи на 15. март 1848 година. Тој дан означува денот на избувнувањето или на почетокот на буржоаската револуција во Унгарија. У тој момент унгарскиот народ, прифатајќи идеите на напредниот слободарскиот свет, се дигнал и решил да својата иднина, да кажем, гради врзо на идеите на оние три постаменти на европска слобода, правда и еднаквост. И така се случило. И навистина се случи да целата таа револуција се случи готово во еден ден и готово без било какво насилство. И тоа е ден од 15. Тоа е 15. март. Така, и затоа го одбележуваме како национален празник. Начело на ова, да кажем, движење у тој момент застана познатиот наш поет Шандор Петефи. Но исто така и она унгарската влада која веќе претходно била изгласана начело со Лајош Кошут. Така. Е, за жал, така што секоја напредна идеја има и спротивни идеи, и унгарската ова слободарска идеја добила многу брго свои противници, да речем непријатели, и по неколико месеци започна една крвава војна со најпрвини со Хабсбургската монархија. И кога унгарците веќе беа пред победа во таа војна со Хабсбурзите, тогаш одзад грбот ни се умешале русите, рускиот цар, на својот најголем непријател му помогнаа со 150.000 војници и после една година и пол борби унгарската револуција е задушена. И така буржоаска револуција всушност се претвори и во национално ослободителна војна. Так.
Унгарија не ни е многу далеку, не е многу ја посетуваме, шетаме по убавините низ вашата земја. Меѓутоа, јас би сакала да ми кажете еве за вас. Зошто, од кога сте вие тука и зошто сте тука? Со оглед на тоа дека кажувте, јас не сум од Унгарија, јас сум од Војводина. Меѓутоа, и Војводина е толку населена исто така со унгарци. Меѓутоа, еве сте тука и во Македонија. Колкава е бројката на, знаете ли, во Македонија ваша? Много е тешко тоа да се кажува. Прво, да кажам тоа за себе. Да. Значи, точно, јас сум од Војводина. И јас сум поранешен офицер на Југословенска народна армија. И по распадот на Југославија решив да се придружим на армијата на Република Македонија и останав тука. Секоја чест, здраво. Сета моја кариера, всушност, е посветена на градењето на, ајде да кажем, безбедностните структури на Македонија, затоа што прво бев во армијата, па потоа премина во гранична полиција. Сега сум веќе средно пензиониран. Оно што е важно да кажеме сега за Сдруженијето. Сдруженијето на унгарците во Република Македонија Теледом, така сме крстени. Така. И како викаат свештениците, едном даденото име не може да се менува и ние не сакаме да го менуваме, тоа име не е убаво. Ние сме сушност потомци на унгарците кои се од разни причини доселени тука во Македонија. Така да во овој момент во Македонија нема ни еден чист унгарски брак. Значи сите сме во мешани бракови. Така. И сега нашите деца и внуци веќе се трета, четврта генерација да кажем потомци на унгарците кои зборуваат ли добро јазикот, го владеат ли? Најголем проблем не е познавањето на јазикот, мада со оглед на тоа можам да забележам не е баш во лесна категорија на јазици за учење. Па да, на интернет одеше едно такво, овие три најтешки јазици, па на прво место ја по изговорите кои ги што ги кажувате, да, така е. Да, тешко е да се учи унгарски јазик. Ние тука имаме огромна поддршка од унгарска влада. Тоа е убаво, така, секако. Ние секоја година имаме еден стипендист на унгарска влада, кој за време на школска година е тука со нас. И ние секој ден во нашето здружение, каде што исто така е изнаемено седиште, финансирано од унгарска влада, имаме часови по унгарски јазик. Некои одат по 6-7 години, а уште не успеа да склепат две реченици едно до друго да ги стават, ама тоа е. Така, вие го знаете од самото од детството ваше, од секогаш сте зборувале дома на тој јазик на унгарскиот и затоа го владеете вака. Да, јас да. Од мајка ми тоа така го научив и тоа ми... Е, сега, ме интересира, кога вика, еве можеме да погледнеме и некои фотографии во моментов од Сдруженијето и како вие и на каков начин исто така функционирате, можеме да забележиме дека и дечиња имате вклучено во ова здружение, каде што сите заедно сте на било каков начин или во една убава дружба. Меѓутоа, станува дружба за унгарско-македонска или унгарците во Македонија и имаме едно здружение кое што секако дека за да ги почитуваме и ние вашите права тука не покресите други националности и унгарците ни се еве во Македонија. Да. Ме интересира еве како утре вие ќе го одбележите вашиот голем национален празник на Унгарија. На каков начин? Па уште два-три збора ако може за секако. овие фотографии. Овде ка се сушност еве овие се снимки од часовите по унгарски. Нашата голема желба е на најмладите да им ги пренесуваме. Не само познавањето на јазикот, туку и историјата, културата на унгарскиот и обичаите, значи да ги на некој начин воспитаме во тој. Оно што ние во Сдруженијето кажуваме, а вие спомнавте една работа, е дека ние овде како, да кажеме, заедница, не прифатаме и не сакаме никакви екстра права или привилегии кои произлегуваат од нашата национална определба. Тоа е наша работа и за тоа ние ќе треба да се потрудиме. Фала му на Господа, еве, унгарската влада тука стои зад нас, мада и овдека во ова држава имаме доста пријатели кои не поддржуваат во сите овие наши настојба. Така, а почита имаме комплетно и мислам дека тоа е не една од најважните работи. Ние сакаме да имаме исти права и исти можности со сите други граѓани во Македонија, а почита ќе си ја избориме сами за себе со своето однесување и со својот став. Што се однесува до составот на Сдруженијето, ние
pokraj Ungarcite, ili i ovije što imamo, nije vo našto združenje ги уклучуваме нашите пријатели македонци. Значи имаме тука ние деца македонци кои доаѓаат кај нас и се дружат со нашите деца. Одлично, тоа е преубаво. А имаме еден дел од егејски македонци, егејци, кои своето детство го поминале како бегалци во Унгарија, се вратиле тука назад и се приклучија. И јас познавам такви, да. И исто така се полноправни членови. Ова е, например, великденски обичај. Великденски обичај. Да, децата собират по градинката јајца и чоколадни зајаци, а после машките ги прска девојчињата за да бидат здрави и убави. Како ќе го одбележиме еве утрешниот празник? На каков начин ќе имате можност тоа да го сторите? Ние овде ќе имаме голема чест и навистина благодарност на нашите сограѓани овдека во Скопје и во Македонија, што ни овозможува тоа. Ние фактично 3 дена го славиме тој празник. Денеска, сега од тука, во 11 часот, одиме во Триангла, заедно со градоначалникот на Гази Баба и представниците на амбасадата, ќе полагаме цвеќе на спомен плочата на Лајош Кошут. Бидејќи во Триангла има една улица која носи име на Лајош Кошут. Во сабота исто така во Драчево, со градоначалникот на Кисела вода и со амбасадори ќе полагаме венец на спомен плочата на Шандор Петефи. Бидејќи таму е улицата Шандор Петефи и ние на сите овие улици што носат унгарски имиња, поставивме заедно со локална самоуправа и со дозвола на градоначалници една спомен плоча. Локално население да знае за кого се работи. Так. Потоа, у сабота, секоја година централна свечаност е наша, на Сдружението, и тука ни се гости амбасадата и сите други наши пријатели. Во старото кино Драчево ќе имаме една свечена кажем програма, каде што ќе настапуваат нашите ученици да видиме колку научиле колко унгарски јазик. Да. И каде што ќе им доделиме знаци на благодарност на оние наши сограѓани, пријатели кои не подржувале во изминатата година во нашата работа. А сигурна сум дека ги имало многу. Има ги многу. Вие ја споменавте вашата професија, меѓутоа ете како унгарец, да кажам, во македонската армија сте биле. Да. Секоја чест за тоа и колку години служевте? А, па, служев, значи, од 94-та до... Пардон, 92-а до 2015-та. Така, сигурно сте биле почитувани. Апсолутно, така, апсолутно. Верувам. Јас често пати кажувам дека кариерата што направи во армијата и во гранична полиција, кога би така некој од страна гледал, моите колеги македонци, добар дел од нив би требало да е љубоморен да каже добро, од како е сега еден унгарец да направи таква кариера, а ја не направи. Ниту еден лош збор, ниту еден лош поглед, навистина. Не прочитавте што сакав да ве прашам. Да, тука сме некаде пред самиот крај, па јас би ги искористила еве последните минути да проговориме токму за културата ваша и за традицијата. Што е она што најмногу ја одбележува Унгарија кога зборуваме за култура и традиција? Она што најмногу ја одбележува Унгарија, веќе сигурно сите имат некој во представа тоа, дека сме многу поврзани на традиционалните вредности, и многу ја почитуваме и многу сакаме да ја зачуваме нашата традиција. Ги почитуваме оние семејните вредности, оно искреното меѓу луѓето, и тука сме по менталитетот многу слични на македонците. Многу сме слични, многу лесно се наоѓаме, така да не е проблем. Унгарците имаат една изрека дека они се чаламат со солзи. Значи, и ако погледате унгарската изворна народна музика и македонската, многу сме у менталитетот, значи многу сме сентиментални, многу сме така. Имаме и книги унгарците во Македонија, пони фоста на празнина за унгарските бегалци од 1955 година, исто така и за унгарските музички балетски уметници кои што настапиле низ Македонија дури години наназад. Меѓутоа ќе одвоиме некогаш во некоја следна прилика повеќе време токму да зборуваме и за ова. Меѓутоа еве
вака само сакавме да покажеме дека се работи на тоа и многу години наназад како здружение унгарци македонци, еве имаме дури напишано и три книги со сите впечатоци, со сите приказни, со сета историја и така натаму, дали од културата, дали од историјата или било што и да ги имаме тука во едно место во овие три книги. Ако можам само да дадам. Секако. Овие книги, сушност, се израз на нашето тежнење да ние, покрај оно нашето национално да го зачуваме, да бидеме еден мост, едни градители на мостови, на пријателство меѓу македонскиот и унгарскиот народ. Да бидеме пример на унгарците за македонскиот народ. Добар пример и зато ги истражуваме сите оние можности или сите оние врски што унгарците имали со македонците низ она блиска историја, за да можеме на тоа да го градиме тоа нашето. Честит нека ви е празникот и ви посакувам секое добро пред се на сите унгарци, еве кои што се во Македонија и не следат ова утро. Нека е честит и ви посакувам добро здравје, долг живот и да си ја почитувате вашата култура и традиција токму на ваков начин како што вие тоа го правите. Благодарам. Со вашето здружение. И нека трае и нека цвета унгарско македонското. И уште еднаш, како беше добро утро секое утро? Јуре гелт минда регел. Еве, така ви благодарам многу и посакувам секое добро. Благодарам многу. Слушам кога зборувате унгарски, морам да ми кажам дека ме подсетувате на моето детство, предпоставам и Слободанка, многу го гледавме цртаниот Густав. Густав се вика. Да, Густав и Кукурикотко, да, и Мезга, фамилија Мезга. Така е. Капчфорд, Капчфорд, сите така викаат. Не знам што Емзик Периш нешто така викаше, сигурно не. Емзик Перикс, Емзик Перикс, Јеленкес, Јеленкес, Капчфорд. Што значи тоа? Емзик Перикс, тоа е као едно име, али М, З, врз Х. Бидејќи тој старецот се јавувал од иднината, од и тогаш имиња таќе бидат они македонски, пардон, математички. И го барат Јеленкас, Јеленкас, јавувај се, Капшфорд, се спојуваме. Да, споменавте македонски имиња, би било да знаеме во иднината како ќе биде македонското име. Да, но тоа е друга тема. Ќе не крстат, ако дозволиме. Така.